Годинава јавната локална библиотека Илинден во соработка со ученичката заедница при Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, а со помош на училишната библиотека од Општинското основно училиште Свети Климент Охридски и Општинското основно училиште Ванчо Прке, Светскиот ден на книгата и авторското право го одбележа организирајќи книжевни избори 2024. На избирачко место Јавна локална библиотека Илинден, нашите читатели, ученици од двете основни училишта и средното училиште во градот, како и сите наши сограѓани кои што сакаа, имаа можност да гласаат помеѓу партија Трилер, кандидат Куќната помошничка, потоа партија Романса, кандидат На бал со кралот, партија Лектира за средно образование, кандидат Печалбари, партија Лектира за основно образование, кандидат Робинзон Крусо и партија Детска литература, кандидат Во светот на бајките. Избирачкото место беше отворено на време, од вкупно запишани 52 гласаа сите 52 гласачи. Гласањето помина во најдобар ред, а го набљудуваа партиски набљудувачи, граѓански асоцијации и акредитирани новинари. Избирачкиот одбор, кој што беше во состав на средношколци од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, во нивниот извештај еве што запиша. На книжевните избори 2024 година имаше две неважички ливчиња. Во светот на бајките доби пет гласа, Робинзон Крусо 12, Печалбари 12, На бал со кралот 12 гласа и со најмногу гласа е Куќната помошничка, што значи дека на книжевните избори 2024 година победи партијата Трилер со кандидатот Куќната помошничка. Се надеваме дека на сите оние кои што беа дел од овие избори им беше навистина интересно и дека Светскиот ден на книгата и авторското право го одбележавме на еден поинаков и интересен начин. Да се надеваме дека овие книжевни избори ќе ни прераснат во традиција. Добар ден, како претседател на избирачкиот одбор и претседател на ученичката заедница при СО Методи Митевски Брицо, можам да кажам дека избирачкото место и јавната локална библиотека Илинден беше отворено на време. Избирачкиот процес се одвиваше во најдобар ред, од вкупно запишани 52 избирачи гласаа 52 гласачи. Нема никаква реакција од граѓанските асоцијации, набљудувачите и новинарите. Нека ни е честит Светскиот ден на книгата, а победник беше Куќната помошничка. Се гледаме на следните книжевни избори. Благодарам.